По скандалот во ресорот култура и бурните реакции на уметниците за распределбата на финансиите во рамки на годишната програма при Министерството за култура падна и првиот договор помеѓу уметниците и Министерот за култура Асаф Адеми. Културните работници, застапници на иницијативата, култура е насловна страна на секое општество кое побараа децентрализација на моќта на Адеми. По заедничката средба се договори да се смени начинот на финансирање на проектите, да се утврдат строги критериуми кои би биле специфични по дејности, како и утврдување на модел за распределба на буџетот во културата по дејности, а сето тоа ќе се прави преку јавни дебати. Министерот Адеми и представниците на иницијативата донесува заклучоци за натамошна соработка. Договорено е во натамошниот процес на донесување на новиот закон за остварување на јавниот интерес во културата, во работната група да има член од оваа иницијатива. Беше договорено до донесување на новиот закон за финансирање на јавниот интерес во културата, веднаш да се пристапи кон промена и дополнување на постоичкиот закон за културата во делот на одредбите со кои се регулира финансирањето на културата. Од Министерството преку соопштение информираат дека врз основа на веќе донесена одлука, комисиите по дејности ги преиспитуваат одбиените пријави и во согласност со Законот за општата управна постапка на субјектите кои доставиле пријави со формални недостатоци им се дава можност во соодветен рок да достават дополнителни пояснувања и документација. За скандалот во ресорот култура, новиот состав на Антикорупцијската комисија веќе оформи случај чиј исход јавноста го очекува.